Последниот случај е од пред два дена, кога околу 14 часот и 30 минути во месноста Какачка река во Маврово, кога товарно возило кое било запрено истоварало песок за пополнување темели на објект во изградба, наеднаш се излизгало и се превртело. Од превртувањето со градежниот материјал целосно бил прекриен 58-годишен гостиварец, кој заедно со неговиот 3 години помлад брат го донеле материјалот на местото за истовар. Ова е само една од 10-те несреќи случени на работа на поширокото полошко подрачје од почетокот на годинава. За споредба, целата мината година бројот на несреќни случаи при работа изнесувал седум. Во годинашните несреќни случаи при работа сите повредени се машки лица, при тоа три лица го загубиле животот, четири се здобиле со тешки и тројца со лесни телесни повреди. Најчести причини за овие несреќи се нестручност, невнимание и недоволна заштита, односно непоседување и некористење на соодветна опрема за непречено и безбедно извршување на работните задачи. Најмногу вакви случаи регистрирани се во градежништвото при изградба на нови или доградување на постоечки објекти. Есенва беше со најтрагични последици. Од објект во изградба во Тетово падна и почина работник. Потоа во хидроцентралата Маврово тешко се повреди вработен, па во Југохром во Јагуновце, работејќи над печка во третиот погон, настрадаа двајца, од кои едниот во меѓувреме им подлегна на повредите, и последниот случај од пред два дена во Маврово, кога настрада 58-годишен гостиварец.